вечер, почитувани гости, почитуван премиер, градоначалник, министер во владата и сите гости. Голем поздрав до моите драги спортисти, спортски великани на Куманово, моите спортисти, ви благодарам за поддршката во изминатиот период што ја давате за оваа работа да полека почне да се гради. Иако имам направено некаде околу 500 интервјуа, ќе ви кажам најискрено, вечерва имам голема трема пред вас. Многу сум возбуден и среќен и радосен, затоа што јас за оваа работа работам повеќе 22 години, преку некаде околу 60-тина емисии, видеозаписи, интервјуа, репортажи и си велев: Маријан, дали ќе дојде денот кога оваа спортска убавица ќе се врати на вистинскиот пат, односно ќе се врати во името на многу генерации спортисти кои овдека ги оставија своите најубави моменти во животот. Пред, како што рече почитуваниот градоначалник, пред 3,5 години отидов кај него во кабинетот, го замолив, му велам: „Те молам да ме примиш на кратко, само да ти кажам една работа.“ Ме сослуша внимателно и пажливо, што викаат кумановци, и му викам: „Градоначалник, обиди се да ја врати Соколана назад, затоа што, што викаат кумановци, ќе те благосијав. Ќе те благосијав затоа што овој е срце и душа на град Куманово, на нашу државу, па и на бивша Југославија.“ Одличен беше прием, фала ти, градоначалник, пуно. И после имам уште неколку состанка и гледаме полек, полек, овај Соколана се враќа назад. За претставници на Кошаркашка федерација имам една информација. Овдека е прва кошаркарска топка, прв турнир почнаја на 7 февруари 47 година. Значи, фундамент на развој на кошарку у Македонија е од Куманово или од нашо кумановско Соколано. И тоа треба да го запишеме со златни букви и да стои у архив на Кошаркашка федерација. Што да ви кажам, овдека су прошле многу генерации на спортисти, многу кошаркари, рукометари, гимнастичари, гимнастичарки, али една работа е многу важна, една работа е многу битна. Овдека се склопија многу бракови, многу љубовни врски, многу среќни семејства овдека се створија во Соколана и затоа овој објект има голема цена. Јас се надевам дека во наредниот период објектот ќе биде вратен назад, односно ќе биде среден во идеална форма и повторно тука да ги вратиме младите деца да спортуваат, а да се надеваме, дај Боже, да добиеме нови олимпици по патот на Аце Русевски, Реџеп Реџеповски и Бранимир Јовановски. Почитуван премиер, почитуван директор на Агенција за млади и спорт, почитуван градоначалник, вие правите една голема, огромна работа овдека за овие сите генерации спортисти. Ви посакувам да продолжите така и се надевам дека ова ќе биде најубавиот спортски музеј во Југоисточна Европа. Ви благодарам од срце и се гледаме за 2 години, кога Соколана слави 100 години од поставување на камен темелникот. Да сте ми живи и здрави.